Општина Валандово, пеца полна подароци. Валандовски дуки, Дасо. Добар улов. Општина Валандово и оваа година не испрати срдечно со подароци. Ова се прескартичките кои што ги чувам како спомен и сувенир од ваквите настани и ги имам како колекција, а добив и прекрасно пенкало со логото на општината, или ние како во Прилеп го велиме налив. И оваа година општината ни подари маици, овој пат со логото на општина Валандово. Јас обожавам да ги носам овие маици, изработени се од прекрасен памук, а тука е и најубавиот сувенир, тоа е оваа преубава шолја која го има логото на фестивалот Фолк Фест Валандово. Малку е да им се каже фала на валандовчани, имаме прекрасни спомени. А сега се префрламе на нешто што го најдов во Дојран и посебно ме изненади. Станува збор за овој прекрасен сјај од колекцијата Crystal Crush на Essence. Погледнете го каков тој има одблесок, значи во оваа циклама боја, неговата текстура е баш густа и убаво ги негува устните и има феноменален сјај и одблесок, така да беше прекрасно нешто уште кога излезе. Меѓутоа, овој сјај оди заедно со оваа палетица, која што исто така е феноменална, и тоа се лимитирани изданија кои што не можев никаде да ги најдам. Замислете, последното го најдов во Дојран, сосема неочекувано, и бев толку среќна и веднаш го купив, се разбира. А кога се вратив во Валандово, јас догледав оваа преубава торбица која што е идентична боја како моите летни сандали и морав да ја купам за да се укомбинирам, нормално. Внатре е широкиот ремен кој што ќе го додадеме, а исто така зедов и мало портмоне во идентична боја за парички и картички, за да не ми држат место оние големи портмониња, го платив само 45 денари. Еве како изгледа појасот ставен на торбата, а позади има и џеп за телефонот, совршено. И како да не ја земам оваа торба, која што ја платив само 300 денари во валандовскиот Дуки Дасо? Ма багатела. Фала ви за се, драги валандовчани.